Секоја трета жена во светот била жртва на семејно насилство, физичко, психичко или сексуално. Во македонски рамки статистиките се уште попоразителни. Жените се пет пати почесто жртви на семејно насилство од мажите. Според статистичките податоци за семејно насилство добиени од кварталните извештаи за семејно насилство од сите 30 центри за социјална работа, вкупниот број на жртви на семејно насилство изнесува 761 за една година, од кои 117 се мажи, 551 жени. Од нив малолетни жртви на насилство биле 42 момчиња и 51 девојче. Националниот совет за родово рамноправност информира дека при физичко семејно насилство имало вкупно 389 полнолетни и малолетни жртви од двата пола. При психичкото семејно насилство имало вкупно 617 жртви. При сексуалното семејно насилство имало 12 жртви, од кои 10 биле возрасни жени, а две девојчиња. При економското семејно насилство имало 33 жртви, од кои дури 31 се возрасни од двата пола и само едно дете. Вкупниот број на сторители на семејно насилство изнесува 719, од кои 661 се мажи, а 56 жени. Малолетници се две лица од машки пол, наведено е во соопштението на Националниот совет. Од Министерството за труд и социјална политика пак велат дека Законот за превенција, спречување и заштита од семејно насилство е првиот посебен системски закон во оваа област со кој се унапредува и воспоставува целосен и координиран систем за дејствување на ниво на превенција, спречување и заштита од семејно насилство. Со овој закон се уредува одговорното и должно постапување на институциите и здруженијата, нивната меѓусебна координација и соработка заради превенирање и спречување на семејното насилство и обезбедување заштита на жртвите.